Пред крајот на летото и пчеларите ги сумираат резултатите од сезоната во делот на остварените приноси на мед. Сушата негативно се одрази врз вегетацијата, а со самото тоа и врз продуктивноста на пчелните семејства, па проценките велат дека производството е значително намалено. Сепак, пчеларите врз основа на реални согледувања проценуваат дека приносите се задоволителни, посебно кај оние пчелари кои одработиле ангажирано и посветено. Меѓутоа, према работата што сум ја уложил е прилично добро. Затоа што не сум 10 пати отидел на пчелите, а сум извадил нешто мед. Има некои се жалат, зависи по регионите, значи. Некаде во некои региони има нешто мед, во некои региони е многу слабо. Значи, зависи сепак од дека имало дождови, топлината, зависи така. Цената на медот во источниот дел на државата е пониска отколку во западниот, но сепак е задоволителна, бидејќи е условена и од куповната моќ на граѓаните. Значи, медот се движе 400 денара па нагоре, зависи, исто западниот дел е до 600 денара се движе. Кај нас е 400 денара и претежно е, значи, 400 просечна цена е тука, да. За пчеларите се добродојдени и мерките на државата за поддршка на пчеларството, кои стимулираат инвестирање во оваа доходовна гранка, за која во државата има мошне добри предуслови.